кој се најава за светските вести имавме пред малку, но во продолжение тука се моите колеги со кои што подетално ќе зборуваме за сите актуелни светски случувања. Посакувам добро утро. На првиот ден од кампањата за председателските избори. Добро, ти честитам како го изработите првиот ден од кампањата за председателски избори. Навистина беше интензично и многу интересно се гледа да оваа перспектива како тоа успешно го направи со еден куп на нели предизвици. Благодарам. Секогаш. Ја на одима нени повозни мирувачки тема, тоа е потрагата пона девојче 2-годишна Данка во Бор, во Србија, која што отиде во Виена. Отиде во Виена, но испадна дека не е тоа вистинита информација. За жал се подигна голема тензија, испадна малку аматерско однесување и на полициите, малку и на Интерпол, но и она ново време што го зборуваме врз основа на секаква некаква снимка од социјални мрежи или некаква дојава на обичен граѓанин, се изманипулира јавноста, а со тоа и емоциите. Зашто се работи, ќе подсетам, Данка нестана од Бор, некој ја сними во една трамвајска станица во Виена, се алармираше српската полиција, виенската, австријската полиција, дојде до тамо да бидат посочени жените кои беа снимани со тоа дете, дека тоа е Данка, а тие се киднаперки, почнаа да ја бркаат, да ги бркаат, на крај да дојдат до ситуација дека Романка, едната Романка е мајка на тоа дете, а тоа дете не е Данка, само им направија трауми на луѓето и на тие таму што ги брка за джабе и на она семејство во Бор кое го загуби детето. Така да истрагата околу Данка се заврти у круг, направи еден огромен круг и пак нема ништо. Каде е Данка, никој денеска не знае, особено што австријската полиција и официјално соопшти дека стапила во контакт, биле кај таа жена со тоа дете, констатирале дека Романката и незината керка, која личи на Данка, нели пак тоа се деца, личат повеќе или помалку, особено на некоја снимка, била лажна тревога. Потрагата продолжува, само да кажам дека се уште полицијата во Србија исто така трага во Србија, значи по оваа информација може би уште се наоѓа у Србија, не знаеме, но оно што мене ми извлече како основа неодговорност, морам да ја наречам, бидејќи овие новиве мрежи социјални почна да не манипулираат сите, па и овакви професионални институции као што е полиција и Интерпол. И да оно што ми падна во очи е и тоа што српската полиција соопшти дека нешто е сомнително околу исказот на мајката на ова исчезнато дете, бидејќи докажано е дека детето не исчезнало на тоа место и во тоа време како што се тврди од почеток. Зашто се случува не знаеме, но она на што се цели сега е дека се работи за некаква нелегална трговија со детето, со тоа што не може да откријат или барем не се открива во јавноста дали се работи за киднапирање, дали се работи за продавање на детето, тоа ќе видиме. Во секој случај, ова со Виена беше дефокус на целата истрага, барем би рекол во јавноста. Сега, што е зад кулисите, тоа не можеме да знаем и се надевам дека полициските органи ќе успеат да најдат и да видат и да го најдат детето живо. Достанеме во Србија. Денес, како не се лажам, претседателот Вучич, претседателот Нова земја, свика Совет за национална безбедност. Дали знаеме што се случува? Па не се прецизира, она општо сообштение што ги добиваме ние во редакции, актуелната политичка состојба, но и економски и регионални теми. Но се знае дека една од главните причини за овој состанок на Советот на национална безбедност на владата на Србија, каде што ќе присуствува и врховниот командант и претседател Александар Вучич, е да се направи акционен план на владата на Србија како да се справи со заканата, како што велат, и притисокот, да има одговор на притисокот околу Косово и Република Српска. Зашто се работи? Се работи за тоа дека меѓународната заедница очигледно го има притиснато Белград да го реши проблемот со Косово. Не знам како, но веројатно е некакво признавање, непризнавање, особено што Косово веќе е примено во Советот на Европа, или барем треба да го примат, зашто Србија се закани дека ќе го напушти Советот на Европа. Предходно во неколку меѓународни институции, сега и Република Српска е во игра во целата приказна. Вчера Курти, премиерот на Косово, отиде
за Белград во провокативна посета на Северно Косово, каде што живеат Срби со силно воено и полициско обезбедување, велам војно со приватна, наводно, приватна некоја вооружена формација го чувала, така велат српските медиуми. И тоа можеме го видиме по снимките што беа емитувани. Така да Вучич, српскиот председател Вучич уште пред два дена во една траурна изјава, како што тој знае драматично, се обрати до граѓаните да Србија и рече кај Србија никогаш до сега не се сочила со оваков притисок и дека ќе направи се да се справи со притисокот и поглед фактот дека очигледно има една меѓународна координација за ова решавање, што има и логика до некаде, ајде да прокоментираме, на Западот му треба некаква победа во моментов, бидејќи на неколку фронта е статус кво. Статус кво е во Израел, статус кво е во Русија, Украина, каде што. Па, ајде, тоа е статус и кво, само то... да завршам... Па, не би рекол дека е статус кво во Украина? Не, у друга смисла, и му треба на Западот, а ова да Балканот му е проверена варијанта да победа. Сега... Само уште сакав нешто да кажам. Под сличен притисок Вучич се науги поради Република Српска, Шмид, нели пратеникот на Обединетите нации кој нема мандат како што велат, како што вели претседателот на Република Српска Милорад Додик, наводно имаше некои најави дека сака да го уапсат Додик и покрај тоа што барем тој така кажа и покрај тоа што наводно нема заради што дека ќе се оди дотаму дека наводно според српските медиуми на обезбедувањето на Додик му било посочено од надвор да при некаква акција вооружена да не возвраќаат на огнот, бидејќи овие имаат мандат да го фатат Додик по секоја цена, па дури да го ликвидират неговото нели обезбедување. Тоа се негови изјави на Милорад Додик, кој патем утре треба да го прими Орбан во Бања Лука и да му даде орден за некој национален орден, не знам. Така да некако почна некој дисбаланс да има да продолжува пак са меѓународната заедница, Христијан Шмид, човек кој велат дека нема мандат, а спроведува нешто, сака да го апси Додик, а Додик нема обвинение. Фактика Совето за безбедност не му го да. Положима. Ама да, и Додик да. Треба да биде уапсена, нема обвинение. Од друга страна, еден од земите членки на Европската Унија, председателот на Унгарија, премиерот на Унгарија, Виктор Орбан, доаѓа му дава мандат на оној што неговите партнери од Европска Унија сакаат да го уапсат. Значи, ми се чини една... како би рекол, една папазијанија у политичкава ситуација. Не знам, ова се што го зборувам сега како резултат на анализиве на медиумите и информациите. Ке видиме денеска што ќе се случува со овој Совет за национална безбедност на Вучич. Бидејќи па Белград беше обвинет од страна на косовските власти, дека според разузнавачки информации, подготвува некаква воена формација да се обиде како... по урнекот она во Бањска пред 4 месеци повторно да има некаква мала дестабилизација во северниот дел на Косово, зашто Белград нормално го демантираше. Значи, ние имаме еден украинско-руски фронт, еден израелско-палестински фронт, а овој мини фронтов што ни е у близина, исто така има потенцијал да дојде до некаква дестабилизација. Добро, и имаме време уште да прокоментираме состојбата на источниот фронт, значи... Ако извештајте 41-ва за време Втора светска војна. 43-та. 43-та. Каква е состојбата на источниот фронт? Е, сега. Значи, вчера Wall Street Journal излезе со седен многу сериозен текст, во кој вели дека Макрон ги информирал американските и германските колеги, бре да каже дека ќе има намера да прати војска во Украина, дека тие му рекле не, тоа е страшно, тоа е, нели... Да, не се согласи ниту една земја членка на НАТО. Да, и покрај тоа тој го кажал тоа. И на ова се надврза една изјава на Марија Захарова, нели, ова портпаролката на Министерството за надворешни работи на Русија, кој вели дека веќе 1500 војници се спремни да влезат во Украина. Не знаеме со каков мандат, не знаеме каде точно. И не знаеме дали е може би договорено. Ја мислам дека веќе тоа почнува да личи на некој договор помеѓу Париз и Москва дека ќе се разграничат некои територии. Париз, Москва, Брисел со патронат на Лондон и Вашингтон, тоа така, а Пекинг е информиран, ама неќе да се меша. Да.
ние го критикувавме Макрон малку, нели, се шегувавме на негова сметка, респект на тоа како се он планира да прати дури 2000 војници во Украина, каде што ни 20.000, а може ни 200.000, тешко би можеле. Па 200.000 би биле. Па не знам, па овие па имаат 500.000, само па исто, знаеш. Нешто би завршиле, да. Како и да е, очигледно дека и изјавата на Макрон има некаква не логика, него некаква подкрепа. Одамна се спекулира во јавноста и ние тоа го зборувавме врз основа на логиката дека веројатно зад ова, зад колисите на оваа војна и ова се има некакви контакти меѓу двете завојувани страни и дека можеби НАТО ќе влезе превентивно да направи една тампон зона на дел од украинска територија, зборувам сега спекулативно. Спекулациите дека бидело ние до Днестр, Валерика. До Днестр, да. До таму би се утврдиле они, па би било во еден дел украинците, а во другиот дел би биле русите, па би личело тоа како, како 41-ва, кога од една страна влегоа германските војници. Рибертроп, Молотов, друга... Но тоа е вовет во операција Барбароса и нападот на тоа Германија 40... на Советски Сојуз. Како беше 39-40-та, да, сега да не се враќам да, историја. Да, така да нема тоа нешто... Дали има некој договор да се купи време? Бидејќи, знаеш, во сите овие судири, ако се веќе со некаков потенцијал за воиднина, и двете страни сакаат да купат време. Кои се двете страни? Едната е Москва, другата е Украина, ама со поддршка на НАТО, па ако влезе сега и НАТО со таква некаква варијанта, тоа ќе биде само да се утврдат позиции за да добијат време двете страни, малце да се опорават, па да размислуваат што понатаму. Во секој случај има потенцијал за судир. Се разбира, тој судир веројатно не би бил веднаш, не би бил можда овие години, кој знае кога, но геостратешки очигледно нешто се случува таму. А Украина и Зеленски ќе видиме како тоа се и што, каков бенефит ќе добијат се до тоа. Целовитоста на Украина до пред 3 години што имаше, нема да има, тоа е повеќе очигледно и со овие потези на Западот се гледа дека и Западот со тоа се помирил. Но што ќе биде понатаму ќе видиме, но и натаму мислам дека најважно моментот е запре војната, што гинат луѓе секојдневно, независно дали се војска или цивили, а та ни оддалеку не само што не е за запира, туку еве се навестуваат секакви варијанти, француски војници, па дури и Полска најавуваше дека можеби за да си ја заштити својата територија копнена, ќе навлезе во длабочина на еден дел од Украина. Останува да видиме што ќе биде. Ти благодарам, мислам дека го исцрпевме денеска. Исцрпено времето, како и секогаш корисно за нашите гледачи, верувам.